Во рамките на повикот за прекогранична соработка со Република Бугарија за користење на средства од ИПА програмата, општината Зрновци ќе учествува со четири проекти кои се однесуваат на комуналната инфраструктура, реновирањето на Домот на културата во село Видовиште, како и изградба и уредување на парково зеленило. Два од овие проекти ќе бидат во соработка со бугарската општина Бобошево. Општина Зрновци се спрема да аплицира со четири проекти, со тоа што самата општина ќе аплицираме со два проекта, како партнер на едниот проект ќе бидеме како партнер, на едниот проект ќе бидеме како лидер со општина Бобошево од Република Бугарија. Меѓутоа исто така планираме, значи, и со невладиното здружение за рурален развој Јавор да аплицираме еден проект со општина Сандански, а исто така, значи, сакаме и преку јавното претпријатие Водна кула од Зрновци да аплицираме за еден проект со општина Гоце Делчев. Значи, тука се работи за изградба на патот до археолошкиот локалитет Манастириште во село Мородвис, значи се работи за инфраструктурен проект. Понатаму, значи, доаѓа изградба на парк, нов парк во село Зрновци, позната е локацијата која се наоѓа покрај самото повеќенаменско игралиште, значи тука се наоѓа еден простор кој што заслужува да биде уреден во вид на парк, кој што ќе служи понатаму за рекреација на граѓаните, значи овде се предвидени патеки за прошетки, патеки за трчање, патека за велосипеди, и тоа исто така, значи, ќе биде поставена урбана опрема која што на граѓаните, значи, ќе ги задоволува потребите од одмор и рекреација. Исто така ќе аплицираме за неколку полски чешми, кои што кај мене беа најавени во програмата. Јас ценам дека вакви полски чешми се потребни на граѓаните, со оглед на тоа што ќе бидат поставени во сите населени места, во централниот дел на нивните посеви, на нивните имоти. Исто така, значи, и планираме да аплицираме за асфалтирање на полски патишта, за кои што веќе ни е изработена проектната документација. Се работи за еден полски пат во Зрновци, во должина од 1500 метра, кој што води низ средината на полето, и еден пат од Мородвис во правец на Видовиште, кој што ќе може да го паралелно користат граѓаните и на Мородвис и на Видовиште во должина од 800 метри, кој што спаѓа во централниот дел на полето. Секако главен приоритет ќе му се даде на асфалтирањето на полските патишта во општината Зрновци во должина од 1,5 километар, како и на изградбата на полски патишта од Мородвис до Видовиште во централниот дел на полето.